Хуманитарната акција Кукичката на Дедо Мраз, која се одржа од 26 до 31 декември во Битола, организаторите ја оценија како успешна со оглед на големиот број пакетчиња, храна и играчки, средства собрани на истата. Од 26 до 31 декември во Дрвената куќарка наспроти сад Кулата беше одржана хуманитарната акција под наслов Куќарката на Дедо Мраз, односно една акција која што настана сосем спонтано, меѓутоа на наше огромно задоволство. Акцијата доби голем број на пофални зборови, доби позитивна реакција, како и голема посетеност. На самиот старт од акцијата, во наши меѓусебни разговори, сметавме дека акцијата ќе биде успешна доколку дневно Кукичката е посетена од околу 40 дечина. Меѓутоа, на наше изненадување, посетеноста беше доста поголема, односно имаше и ден кога Кукичката беше посетена од над 150 дечина. Во Кукичката посетителите може да се фотографираат со Дедо Мраз, да ги чуат најубавите новогодишни приказни и песни, да донираат, да бидат хумани и среќни. Граѓаните се фотографираат со Дедо Мраз, децата разговараат со него и кажуваат своите новогодишни желби, и слушаат најубавите новогодишни и божични песни, цртаат и пишуваат писма за Дедо Мраз. Тука Битолчани покажаат дека навистина се хумани граѓани. Хуманитарната акција се состоеше од два сегменти, и тоа имаше пунктови за донации, каде се собираа храна, облека и играчки, и се собираа парични средства преку продажба на честитки, кутии за донации и фотографирање со Дедо Мраз. Од донираната храна се организираат 30 новогодишни пакетчиња, беа собрани 20 пакети со облека и 3 големи кутии со играчки. Беа продадени 177 честитки, изработени од страна на децата од Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух и говор, Кочарацин, Битола, по цена од 10 денари. Облеката на Дедо Мраз ја подготвија учениците од Средното општинско училиште Таки Даскало, Битола, под менторство на професорката Лили Кадинска. Собраните средства ќе бидат донирани во раце, каде што помошта е најпотребна. Веќе беше најавено дека со секоја купена фотографија и честитка директно донираат во Заводот за рехабилитација Кочарацин. Беа собрани вкупно 51.256 денари од продажбата на честитките, од продажбата на фотографиите и донираните средства во кутијата на Црвен крст. Од таа сума, значи од 51.256 денари, 25.000 денари во форма на спортски материјали и реквизити, најпотребната облека и потребни материјали за работа ќе бидат донирани во Заводот за рехабилитација Кочарацин, додека останатата сума ќе биде донирана во облик на храна на социјално загрозени семејства од нашиот град. Се разбира, ова акција немаше да биде така како што се случи, немаше да биде толку успешна ако позади нас не застана одредени институции, компании и луѓе на кои ја користам оваа прилика за да им изразам јавна благодарност. Пред се и на Министерството за култура на Република Македонија, која го отстапи просторот на користење, на Општина Битола, која помогна во уведувањето на електрична енергија и затоплување во објектот, на Националната установа Центар за култура, на невладината организација Together, на ресторанот Дениро, на печатницата и книжара Македонска книга, потоа на медиумските покровители, сајтот monopol.mk, радио 106 и телевизија Orbis, на професорката од училиштето Таки Даскало Лиле Кадинска и низината група на ученици кои го изработија костимот на Дедо Мраз, на Веста продукција кој го возможија фотографирањето на самиот настан, како и на одредени индивидуалци кои несебично го дадоа своето време, својот труд за Кукичката на Дедо Мраз да изгледа баш онака како што имавте можност да видите на телевизија, по интернет сајтовите и на нашата официјална Facebook страна Дедо Мраз со своја Кукичка во Битола. Денес беа доделени благодарници на институциите, компаниите и индивидуалците кои несебично учествуваа во овој голем хуманитарен настан, а организаторите најавија дека оваа акција продолжува и на крајот на оваа година со уште поинтересни идеи.